Да имаше ДО доказ против мене, ја одамна ќе бев, немаше да бидам тука. Што не значи пак дека тие што ги уапсија дека се виновни, апсолутно. И тие не се виновни, но еве, тие го понесоа товарот на тој случај. Јас разговарав со членот на моето обезбедување, кога го прашав дали, откако ги прочитав овие навреди, дали имало некаков разговор, ми рече дека, како и секој друг кога ќе замине на пат во странство, имал телефонски краток разговор со неговата сопруга, семејни разговори, и со неговиот брат, исто така семејни разговори, и тоа е се, ништо повеќе од тоа. Да имаат докази, до сега немаше да бидат работите вакви какви што се во однос на сето тоа. И еве, јас ги повикувам, ако имаат било каков доказ против мене, веднаш, без двоумење да го објават. Спомнавте брат, зборите за братот на Александар Василевски Нинџа, кој што беше ваше обезбедување, спомнавте брат и сопруга. Зборувате за Александар Василевски Нинџа и Зборувам за членот на моето обезбедување кој што има брат.